почитувани наши слушатели на 96.8 сигурно дека сте на вистинската фреквенција и уживате со програмата на Радио Пела. Започнуваме еден разговор, како што гледате во нашето студио, имам прекрасен гостин. На почетокот ќе кажам дека тој е голман и тренер со големи вредности. Тој е човек низ кого поминале многу генерации на голмани. Тој е човек кој што вака би го опишал на почеток. Квалитетните домашни голмани што го носеле дресот на СК Југославија од пред Втората светска војна и потоа во екипите на Гоце Делчев, Победа, Ударник, Прилеп, 11. октомври, можат да се изброят на една рака. Станува збор за прославени и долгогодишни чувари на мрежите кои и по завршувањето на голманската кариера останале во фудбалот, се посветиле на тренерскиот позив и работа со голманите. Со една таква голема приврзаност е и мојот гостин, кој што целиот свој живот е посветен на најубавата споредна работа фудбалот. Добро утро, добар ден за Круме Митриковски, познат во нашиот град, стратег, голман, играч, човек, татко, дедо. Мило ми е што сте дел од нашата програма и што во овие наредни минути ќе си помуабетиме и малку ќе се навратиме на времињата кога вие бевте голман, но и времињата кога тренировте и секако кога работевте со многу голмани. Како сте? Јас одма на почетокот ви благодарам што ме повикате. Баш на оваа тема за спортот, секогаш сум расположен да зборувам и секогаш е кажувам вистината, а вистината е најдостапна за сите љубители на спортот и на фудбалот. Добро, Победа е главниот фокус на љубителите на фудбалот во нашиот град. Победа е брендот, но вие својата кариера фудбалска ја започнувате од малото каде што јас живеам, Корзо. Да. Како почна целата приказна? Како влеговте во фудбалот? Што ве натера? Зошто голман? Обично се одлучуваат да одберат, кога сите тренираат, да одберат играчи, дали во форвард, дали во одбраната и во везниот ред. Зошто Круме Митриковски голман? Зошто да кажам, дека пред да почнем да ја тренирам фудбал како голман, јас играв ракомет. Играв ракомет и тоа во клубо број 1 што беше во Прилеп. И играв како пикер, па бев повикан од моите другари, ајде да дојдеш да бидеш голман. И јас сменив таја занимација со ракомето, се одлучив да бидам голман. И до ден денеска останувам и го бранам тој и го велам дека не може секој да биде голман. Така е, не може секој да биде голман, но тогаш во тоа време се чини дека фудбалот имаше некоја посебна димензија. За разлика од сега, тогаш барем според кажувањата на постарите, со душа се чекало да дојде сабота или недела, па да се тргне на фудбал и да се гледа на фудбалски натпревар. Како вие го засакавте фудбалот и што мислите? Голема ли е веројатноста повеќе да го нема тој жар во фудбалската игра и во гледаноста сега од колку порано? Поготово ова што ме прашавте, да кажам дека во Прилеп не може да нема интерес за фудбал. Во Прилеп, само да кажам, во минатото време колку клуба имаше, почнувајќи од Варош, каде идеа по 10.000 гледачи, па во Корзо, и најголемата работа беше 11. октомври, каде што играчите, најдобрите од 11. октомври одеа во Победа, а тие што не можа да се избора во првиот тим се враќаја во 11. октомври, тренираја упорно за да се врата пак во Победа.
Само да ве прашам, знам дека имам информација некаде прочитано како вие забранивте за прв пат, ми се чини дека некој голман излегол, па вие сте влегле и не можел повеќе да брани. Ајде да се навратиме на тоа. Еве да кажам, тоа би е еден од најголемите спомени во фудбало. Тофовски беше голман број 1, а јас му бев резерва. И бранеше едната утакмица и гледаше на тренинг како работиме и му вели на тренеро, јас нема да бидам појче голман, нема да идам, за местото моје ќе биде Круме Митрекевски. И од тогај јас застанав на голмана победа и бранев, со мене беше Гичевски и така да нашата кариера е теравна заедно. Пред да го започнеме разговорот, видов дека имате складирано многу од архивата, кој се грижеше за сето тоа, да имате толку записи, да го имате како своја архива? А кој се грижеше, веќе кажам, во тоа време бевне Ергени и девојката моја, сегашната жена, се што излегуваше во весник, ги сечеше во вечер, ги сечеше написите во весниците и ги лепеше, еве ги ова, не е ништо напишано, него е напишано само од весниците издвајно шо излегувало. Така. Тогашен вечер. Нашите гледачи може да видат дел од тие написи. Е, ова е сето то, сето то. И една друга работа сакам да кажам, да вида нашите гледачи. Еве екипата, не ми е целта да ја кажам екипата, него сакам да ја кажам публиката позади екипата. Еве на тој натпревар, да речеме, се сеќавате ли колку публика имаш? Еве да ви кажам, играме со Динамо Загреб, играме во Мостар со Велеш за куп. Добро. Четврт финале на Југославија. Добро. Велеш првак, Велеш играш на прва лига, а ние на втора. Го тепаме Велеш за куп во Мостар и идиме радосни, весели се. Наредната недела ни паѓа да играме со Динамо Загреб. А Динамо Загреб првак на Југославија. За Динамо Загреб игра еден Вуид, Кобешак, кој не, сите што играле за репрезентација. Идиме овдека да играме утакмицата, 20.000 гледачи. Пред да излеземе, одма ќе кажам, Дамјановски Борче плачи. Зошто плачиш, море? Плачам, овие се прваци, че не наполна, како ќе излеземе на недела, че не биде стран да излеземе. Не победи Динамо овдека пред 20.000 гледачи. Резултатот? 5-0. 5-0. Ниту еден од гледачите не сика у или вака или онака. И тие беа свесни каква е разликата во квалитетот до екипите. Еве кога би бевте тренер, како кој ве учеше вас? Кој ме направи голман? Вие ќе зборуваме кој голман поминали покрај низ сето на ваше знаење, но со кого вие тренирате? Јас, еве, например, со Веско Тофовски нема никош да го заборава, затоа што тој беше, тој го формираше. Начо Тотовски не тренираше. Илија Игнатовски исто беше тренер на победа. Со него работев и основните работи. Меѓутоа, и покрај сите тие укажувања, мене ме влечеше тоа и јас сакав сам и литература. Кај ќе појдевне, во кој град да појдевне со победа, мене не ме интересуваше да видам друго, него да влезам во книжарница и да купам, што и сега го имам, книги од книжарница, тренинзи на голман или како се работи со фудбал. Дали паметите некој натпревар каде што сте примиле најмногу голови, а некој натпревар каде што не сте примиле најмногу голови? Имали Митрекевски, колку минути дали паметите имате непримено гол? Еве, сето овде е пишано.
Да не орам се, тој пишам и пишува. Митрикетски госој, митрикетски јунак утакмица. Јунак утакмица, ова е во спорт југословенски. И овие работи тука 20.000 гледачи. Добро. 20. Јас морам да го покажам еве вака, за да можат нашите гледачи кои што не гледат. Ајде накратко митрикетски дали се сеќавате на играчите од овој состав, да ги кажеме. За сите постари наши гледачи и слушатели, дали паметите кои се играл на овој надпревар, рековте дека имало 20.000 публика, така? Да, да, не на тој надпревар, тој е со Пелистер. Добро. А овој со Динамо беше друг, а овде кажете Крстевски, Митрикетски, Јанески, Гарбенски, Конески, Ѓорѓиовски, Живко Ѓорѓиовски, Јакимовски, Сибон Велковски, Борче Ангелески, Гарбенски и Атанасовски. Значи, ова е еден тим кој што редал успех се заповеда, така? Има историја што та не може да се... Е, сега мора да ми кажете, и онака претерувате тука, гледате, дали се сеќавате на некоја одбрана со која што сте го решили некој натпревар? Не е некоја, еве пишува овдека. Митрикетски јунак утакмица. Еве овдека, да не измислувам јас, него да кажувам што пишале, еве бор победа, непробојна одбрана. Митрикетски не совладив. Со Бор, играме во Бор, таму 0-0. Еве овдека. Друго истото, јас не сакам многу да зборувам да овој наш разговор, но убаво е да слушнеме овој наш разговор да испадне како еве сега зборувам јас само во прилог мој или еден, меѓутоа ова не се заборава. Бодот го освои Митрикетски. Пишале во вестник, а јас не го кажувам, тоа го пишале пред мен. По завршувањето на мојата кариера фудбалска, одлучив да бидам тренер. Добро. Тренер, меѓутоа гледајќи го сето, одлучив уште тогај. Јас единствено сакам да бидам тренер на голмани. И почнав да работам со голмани, од која сум многу задоволен, затоа што од мојата работа имаше резултати. Извадов 10-12 голмани кои шо бранеле за репрезентација и 3 голманки кои шо бранеле за репрезентација. И на сетото ми е мене признато и на сето мене ми е то една гордост што работев на фудбало, а и заедно ко појдовне во репрезентација со Јонус 4 години и таму работев со голманите. Е, доаѓаме до моментот кога треба да ве запрашам за некоја анекдота која што се случувала додека сте биле тренер на голманите. Јас се сеќавам на еден голман кој што бранеше во победа, мислам дека беше од српската репрезентација Чановиќ. Ајде нешто околу една анекдота која што често ја гледам, ја имате споделено онаму каде што сте давале интервјуа, да се подсетиме околу тоа, нешто се случуваше на некој надпревар и Митрикетски рипна од клупата. Чановиќ беше голман во победа. Голман во победа, бранеше добро и го зедоја во Ниш. И утакмицата играме победа Ниш, а во Ниш брани Чановиќ. Седам на клупа, јас како тренер на голмани и до мене седнат ајде да ви... Дали можеме да го најдеме тоа? Ќе го најдеме, како не? Како не, ќе го најдеме. Во 1966 година од победа во локалниот ривал 11. октомври велиш дека се заминале со Дамјановски, Илиовски, Василевски, Маджовски и Гарбески.
За една година влеговме во Република да. Лига на Македонија. Ова да. Го зборувам дел од твојата кариера додека најдеме. Точно влеговме. Еве и тука го имам за 11 октомври. Ова е сето за 11 октомври. Еве. Кој биле? Отидоре во 11 октомври и 11 октомври влезе во Лига, каде шо напре резултати. И ако сега во овај момент, ќе кажам уште овај да завршиме со разговориве, ако во тоа време, во Прилеп, беше Варош, што имаше свој стадион, Црнибор, беше Корзо, 11 октомври, а сега тие уште многу други, па Пролетер, па... Уште многу други екипи имаше, сега го нема тоа. И тогај можеше во победа да се избира играчите најдобри од тие или да ода таму. А сега го нема 11 октомври, каде што онај што е во победа може да избери најдобар играч од 11 октомври, него што прави оди сега бара најдобар играч каде? Некаде во Обршан. Се извинам, во Обршани. Тополчан или било каде? Знам дека порано, кога тренирале Победа 11 октомври, на тренинзите присуствувале не само 1000 гледачи. Да. Има статистички податок дека присуствувале и над 10.000 гледачи. Да, точно. Кога тренирале. Точно. Значи 11 октомври бил, да речеме, мала филијала на Победа. Абсолютно. Играчите кои што немале шанса абсолютно, да... Абсолютно, точно. Точно, точно така е. Точно. Еве, кој беа и финансиери на 11 октомври. И тогај го доби Прилеп. Титула е доби титулата за најфутболски град. Ќе се навратам на оно што ве прашам. Резултатите во работата со голманите во Победа и во А селекцијата и во младата селекција на репрезентативците на Македонија направија тренерско име од вас. Велиш во една прилика дека си среќен, но јас ке те подсетам токму на таа ситуација со Чанович. Вака бика. Јас скокнав за тоа. Чанович е одбрани топката на нашата реакцијата и Чанович со една прекрасна интервенција го одбрани и мене таја одбрана ме повлече од клубо јако Чанович не играше за нас од тега. Браво Чано! А тренерот мој му вели на играчите за кого навива Митрекјански? Истото се случи, истото се случи во репрезентација. Чанович бранеше за млада репрезентација на Србија, а во Победа, во Македонија бранеше Томе Пандев. И седиме на клупа, истото се случи да Јонос му вели на Владко Костов, абе, Митрикетски да го клајме, нека седи на клупа на кај Србија, го гледаме за Чанович, се браво Чано, браво Чано. Сакам да ви кажам дека секоја добра интервенција на голмано, поготово јас што сум го тренирал, ме потикнува да викнам со задоволство, ми причинува задоволство. Имала ли Победа 11 октомври, имале ли добри голмани според вас? Да, да. Еве, кој би ги одвоиле? Еве да кажам, почнувајќи од Мицески и тоа за правиме мове за голмани, кои што бранеле во Победа и бранеле за репрезентација. Почнувајќи од Мицески, па... Еве го Грујовски, после Грујовски Јане Николовски, па го донесо ја од Србија да го тренирам Чанович, Томе Пандев, сите овие голмани што се, и да не ја докажам, ќе завршиме сија, ако почнам да ги кажувам, круна на то и три девојки кои што ги тренирав, бранеа за репрезентација. Чакмаковска, Весна Пирковска, еве и ова Германија отиде, па отадека Митрикевски ми е втор родител.
Одлично, сигурно, работата со личностите, тренирањето, сето на искуство кое што се пренесува, потоа се, тоа се станува и некоја хемија, да речеме, и нормално каде и ќе појдат се сеќаваат на нивниот тренер. Да. Кажете ми, ако ве прашам, сегашната ситуација со фудбалот во нашиот град со победа за 11 октомври нема да зборуваме затоа што за жал 11 октомври не постои. Што мислите? Каде е грешката? Јас прво не сум ни повикан да кажам каде е грешката, само можам да кажам дека со една упорна работа и со напор може да се врати победа онаму каде што е местото. А она место за Прилеп и за победа е ниско. Победа се знае каде треба да биде, не само во Прилеп, него и во Македонија и пошироко. Горе на врвот, затоа што победа има своја фудбалска историја, победа има своје минато што не може никој да го заборави. И да го завршиме разговорот, јас мислам дека да се надеваме ова победа ќе го направи. Пред да завршиме, сакав само уште ова да ве прашам. Доколку ве повикаат да работите повторно, дали би работеле со голманите? Јас и сега работам. Од Австралија имаше дојдено едно девојче и едно машко и работев горе на онаквото. Ми причинува задоволство. И ако не работам, јас на секој тренинг присуствувам, да ја гледам работата како се работа, како што работа и како работа со голманите. Нема да критикувам, нема да кажувам, ни сум повикан ја да речам дека се работи вака или така, али треба да се работи стручно и да има резултати. Рековте дека ги гледате настапите на победа, рековте дека и сите. Веќе и тренирате. Има ли нов потенцијален Митригески, нов Јане Николовски, нов Чановиќ во нашите? Еве сега да ви кажам. Знам дека... последниот пат Дарко Тофиловски. Дарко Тофиловски исто мој голман. Во Шведска, па беше Чешка. Ете го сега тука ради епидемијава не може да појди. И седиме, му велам, зошто не тренираш? Тренирав вчера, трчав. Дарко, твојот тренинг не се состои само од трчање. Твојот тренинг се знае со што е. Е толку и сакам да завршиме, да биде разговорот добро завршен. Ти благодарам на позивот што ме викна. Мене ми е драго да зборувам за фудбалот, затоа што фудбалот ме интересува и ден денеска. Моето внуче оди тренира фудбал во Победа и ден денеска јас не можам да замислам дено да помине ако има Победа тренинг да не појдам. Така е. За тоа се сака фудбал, за тоа се живе. Митрикески, ви благодарам. Накратко се навративме на вашата кариера, на сите оние настапи кои што ги имавме. Видовме кои се играчите кои што настапувале со вас, малку и прошетавме низ фудбалот и минатото. Низ минатото, точно така, тоа ни беше и целта. Ви благодарам уште еднаш и да сте живи и здрави, да се гледаме само за убави работи. Јас ви благодарам на поканата и ќе се видиме пак и да разговараме, затоа што нема крај на оваа тема. Точно, фудбалот е секогаш кај нас најболната тема и на прво место нормално и затоа си го сакаме и победа, си го сакаме и 11 октомври, се си сакаме што е фудбал. Дај Боже градскиот стадион да профункционира. Една препорака имам ја до младите. Ајде. Одделете се од компјутерот и почнете да тренирате. Тренирајте фудбал. Да било играш, било голман, тренирајте фудбал затоа што фудбалот носи добро здравје, носи се нешто најубаво во животот. Но носи гордост за себе, за своите родители. Абсолютно. И позитивни резултати за градот од каде што потекнувате. Абсолютно. Ви благодарам уште еднаш. Благодарам и јас.